претставници од Пелагонискиот регион, земјоделците веќе се изјаснаа и кажаа дека повеќе гласот за оваа влада нема никогаш да дадат, покрај толку маки што ги поминеа и незадоволство. Затоа ќе ја поддржиме новата влада на Социјалдемократскиот сојуз, сите земјоделци во Пелагонија ќе ја поддржат затоа што нуди добра програма за земјоделците. Јас сум Симеон Димов, претседател на Лозари Кавадарци од Кавадарци. Во лозарството општо е позната ситуација како во последните години. Се надеваме со програмата, особено со Зоран Заев, како човек од земјоделска фамилија, инволвиран во земјоделието, со оваа влада дека ќе има подобрување во производството конкретно на лозарите. Неприфатливо е тоа 10 динара производна цена по кило гројзе, а 6,5 ни 7 динара не беше просек минатата година. Плюс тоа, две години парите не се земени, значи не можеме да бидеме ни испред према државата да си ги платиме сметките. Е, сега државата не можеш да нареди да си исплати гројзето на време, а може да ни прават попис дома и други работи и со ова извршителите веќе на глава ни се качија. Се надеам, и тоа со право, јас сум стар земјоделец, од дете сум земјоделец. 30 години сум инволвиран и во Стопанска комора, и во федерација основаме. Меѓутоа, никогаш до сега работите не ни стали во земјоделието на подобро. Особено последните две години тоа е пропаст веќе. Се надевам дека лозарите уште од идната година ќе видат некоја подобра ситуација, ќе имат, значи, минимална загарантирана цена за гројзето, а најбитно е да се откупи. Последната година, последните две години, ние стравуваме ќе го произведиме, а не сме сигурни кај ќе го дадеме тоа гројзе. Вижбите, откупната, мислам, количина ја намалија. Знаеме дека Тиквеш Кајнско беше 45, 55 и 60 милиона килограма негош, а сега спадна на минимално да него ни 10 милиона килограма. Се надевам, идната влада ќе го земе сето во обзир, а и најмногу и со Зоран Заев, кој што имам поверение во него дека сето тоа ќе се спроведе. Не е битно сега, не можеме се да кажеме, меѓутоа главното е тоа, се надевам дека ќе биде како што треба. Хвала. Се најблаго. Добро, значи, јас произлегувам од Прилепскиот регион, во кој што денес како здружение закажавме средба да ја дајме целосно поддршката на господинот Зоран Заев. Меѓутоа, нешто требаше денес да дојдеме во Струмица да ја дајме поддршката. Ако беше некаде, не знам на кое друго подалечно место, ние како Прилеп ќе дојдевме да дајме целосна поддршка, затоа што многу јасно во програмата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е кажано дека ќе имаме ние доплата на изгубените пари од тутунот, кои што, мислам, треба да ги имаме после понеделник, таа е една работа и друга работа. Како регионален сојуз на земјоделци, почесто сме се залагали и сме кажувале, мислам, и на власта и преку медиумите, дека земјата која што е неквалитетна да се издават без надоместок. Таа ситуација во оваа програма е, мислам, презентирана, многу јасно кажана, така да, мислам, имаме ние морална својствена обврска за да ја дајме поддршката на Зоран Заев. Ни ветуваа откуп на тутунот. Излажаа, останавме со празни џебови. Срамота! Го земаат лебот од устите на нашите деца. Македонија е земја без инвестиции, со рекорден број на невработени. Секој трет човек е сиромашен. Тоа мора да престане. Ние тоа ќе го смениме. Гласај за Зоран Заев, број 10. Социјалдемократски сојуз на Македонија. За твојата иднина.